Пушки, пиштоли, автомобили, пари или дрога. Што пронеде полицијата во саботата рано изутрина во претресот на домот на 28-годишниот рачиновец Шенки Маслани. По неколку часа во полициска станица и силната пофалба на полицијата дека сузбила криминална наркобанда, Маслани слободата ја прослави со музика. Заедно со неговиот роднина, Шенол Маслани и уште двајца од уапсените рачиновци. Во јавноста е познат како собственик на кафе барот Версаче, човекот кој од глава до пети облечен во брендот, логото го стави на автомобилите и фасадата на куќата, ги полнеше трач рубриките како следбеник на брендот со потрошени 100.000 евра. Тој е невработена, во јавноста се прикажува како препродавач на половни луксузни автомобили. Полицијата се сомнева дека е дел од 12 члената група која се заканувала на полициски службеник, пуштала во продажба наркотични дроги и поседувале пушки и пиштоли. Освен неколку часа поминати во полициска станица, за нив четврти ден нема кривична пријава, ниту пак истрага во која ќе се бараат мерки за безбедност или притвор. Само еден од приведените заработи кривична пријава, бидејќи имал кај него оружје и куршуми. Обвинителството и МВР си ја префрлаат одговорноста, кој треба да поднесе кривична пријава, а кој да гони. Во однос на другите лица лишени од слобода при извршените претреси, од МВР до основното јавно обвинителство Скопје не беа поднесени кривични пријави, туку беше поднесено едно известување за одземени предмети и за обезбедени траги од лице место, за кои дежурен јавен обвинител веднаш истиот ден согласно законот за кривична постапка издаде наредби за вештачење до МВР. Додека обвинителите чекаат МВР да поднесе кривични пријави, МВР пак чека одговор од обвинителството да почне да бара мерки за предпазливо за лицата, кај кои во саботата упаднаа специјалци, а се шетаат на слобода. Неофицијално оваа наркобанда со уште две лица кои предходно беа апсени и пуштени, се дел од инцидентот во хотелот Александар Палас, во кој еден полицаец со службен пиштол, а во друштво на сомнителни лица, пукаше во воздух, откако друга група ги гаѓеше со рафали од Калашников, случај за кој се уште нема разрешница. Обвинителството како орган на прогон, по евентуално дополнително поднесени кривични пријави, подкрепени со докази, обезбедени на законит начин, ќе постапи согласно своите законски надлежности, е последниот одговор кој денеска стаса од Скопското обвинителство.